Dobro utro, počitujeni slušatelji na Radio Lider, ušte jedno izdanje na Espresso su Zlatev i Bocevski. Po poveke od 6 mjeseci včera Ljubčo Palevski Palčo osomničen, ja ne znam da li je obvinet za ubistvoto na 14-godišnjata Vanja Gjurčevski i Panče Žižovski. Од 6 декември минатата година беше во бегство во Турција, но по апсењето од страна на турските власти и толку тие 6 месеци кои ги помина, 6 и нешто во турскиот екстрадиционен притвор, сега е вратен во Македонија, се наоѓа во Шутка под посебни мерки, односно одделна келија, док со мобилен ходник, посебна храна, нема ни контакт со притвореници, затоа што станува збор за сторител на навистина сериозно кривично дело. Или се ти најави дека ќе биде долга екстрадицијата? Па не може кратко да трае екстрадиција. Овој не Но ова сепак е брзо за, како за екстрадиција. 6 месеци е, да. Не е бавно, меѓутоа нели тој каже дека се откажал од обжалување. Да. Да. Така што веројатно тоа е забрзло работата, инаку ова е релативно брзо 6 месеци. Знам дека некои луѓе очекуваат 2 дена. Ама не, немаше тоа да трае 2 дена. Имаше процедура, излегува македонските власти дека се завршиле работата во тој дел со документи, со не, не, тие работи. Јасно, јасно. Но она што е индикативно е политичкиот момент во кој Турција го носи Палевски во Македонија. Односно почекаа да завршат изборите за да не биде дека некого фаворизираат и во измеѓу период по изборите тие го носат. По завршат. Добро, се, како да кажа. Мислиш дека некој размислувал ново? Може би се, не исклучувам и таа работа, ама не верувам, знаеш, нека сепак со сите своји слабости Турција во однос на правната држава и владењето на правото е светлосни години пред нас, мислам, тука да, да немаме никакви. Добро, сепак, тоа е капиталистичка економија. Тоа, чак и е фино доколку го испланирале така, знаеш, за да не биде дека... Па може би имало затоа и такви... Затоа што случајот Палевски ја поларизираше политиката во Македонија, се да биде да, може би имали и такви консидерации, меѓутоа мислам дека таму прво се чекало да заврши процесот пред нивите судски органи. Тука нема, нема никаква... Нема никој сомнеш во тоа, сега не знам како тој ги жалел тие работи. Ако ги жалел, ако стал таму азил и политички прогон и лидер на партија и така натаму, тоа може влијаело. Меѓутоа, нели кажа дека се откажа. Е, сега види, сега ќе имаме еден наплив на познавајќи што се случувало, кој имало овакви случаи кои што имаат една политичка сензитивност. Сега ќе има наплив на луѓе кои што чекаат Палчо да ги просветли. Има наплив на микрофонот да, има наплив на на спекулации, на теории на заговор. Да, дури се сеќаваме дека имаше некои луди епизоди на времето кога владини министри или службеници одеа да видат осомничени за убиство во затворите. И тоа е тоа, што се каже. Мислам, знаеш, политичката сензитивност на овој случај и портфолиото политичко на човекот кој, односно политичко, подземно политичко, тоа е вистински да, отбор, да, тоа е. Го сензибилизираат целиот случај. Сега, тој човек сепак пушташе бомби, располагаше со бомби, велат дека рекетирал со бомби, правеше се и се што. Но она што останува е дека сега овој човек кој е обвинет за ваков монструозен или чин може да почне во самиот судски процес да едноставно да кажува работи, да измислува, па новинарите тоа сензационалистички да го информираат и така натаму. Еве ви кажувам, медиумот кој јас го водам, Радио Лидер, нема да објави ниту една вест од судењето на Палчо, деталот внатре, иако новинари имаат право да го следат тоа, која не е широк јавен интерес и која не е потврдена. Добро. Исто како што не дозволивме неговата политичка партија да се рекламира на овој медиум, и според нив тоа е кршење на одредени закони,
судењето на Палевски сметам дека, освен во делот со пресудата, на крај, целиот тој циркус не смее да се следи, не смее да се пренесува во медиумите. Затоа што станува збор за претерано сензитивна работа. Точно. Согласно се. На крајот, пресудата, објаснување на кривичното дело, виновни, невиновни, толку години затвор. Тоа што доаѓа измиг во Македонија се претворија судињата во... Не само Македонија, сегде е така, се знаете, и во Велика Британија, дели, или во Америка, во Велика Британија не толку. Во Америка судењата се... Не знам, Джони Дип и бившата, спектакл, па ова и она, Олджи Симпсон и така натаму. Тоа не смееме да го дозволиме. Добра, ма тоа види они го прават меѓу другото за тој нивниот правен систем да го легитимитетот на нивниот правен систем да го подцртаат исто така и на целата таа фела. Има тука зошто тоа го прават американците. Меѓутоа во Европа тоа не е така. Не само кај нас, во цела Европа. Во Европа не се прави спектакл од судењето. Кај нас имаше свој време, особено која СЈО се лансираше, почнатија политички, нели почнатија спектакл судења, па сега како ќе го донесат, па кој како ќе дојде, па... Не. Овде треба да се оди на еден сигурен пристап, пристап во кој ќе се знае да новинарите ќе го следат, ќе ги следат процедурите, може нели да се случи и да има нешто што таму е скандалозно и така натаму, но треба да се мери и премерува 100 пати пред да се објави. Вчера пукано во премиерот на Полска. Не, на Словачка, меѓутоа пред да дојме на тоа. Значи само да кажам, мислам дека најубава работа што ќе се случи од целата оваа работа, од се тоа ќе биде една своевидна деполитизација на целиот овој случај, тоа е едно. И деполитизација мора да се случи час поскоро. Да. Значи мора. И престанете со тоа. Ние во оваа емисија сме биле критични кон претходната власт многу. Кон власта во заминување, тоа е терминот сега. Така. За овој случај, ние бевме првите која пофалија овде полицијата. Апсолутно. Додека сите шире, вака било, така било, тој у толку саат видел, ова било вака, она било вака. Не, ние овде јавно пред цела македонска јавност ја пофаливме полицијата за делувањето. Ако треба, пак ја пофалиме. Престанете со тоа. Нема век, никој не може да добие поени на еден изгубен живот, луѓе. Престанете со тоа. Доста беше. Финито. Сега треба тихо судските органи да си ја завршат работата, знаат како да си ја завршат работата. Се само корумпирани. Во овој случај не може да бидат корумпирани, дете е во прашање. Не е милионер што украл пари од државата, дете е во прашање, убиено. Тука не може да бидат корумпирани. Ако не се корумпирани, и нашите суди знаат да си ја завршат работата. Така е. Точно. Значи тоа е сериозниот проблем. И не заборавај дека има уште една работа. Дека... Сега почна теоријите дека Палчо е невин. Не тоа, него мислам дека малце непријатно се имја на некои луѓе што се мутаат во оние... Како да ги наречам... Пара служби? Удбашко, разузнавачко... политичко новинарски подземје. Тој беше еден од сега и јадот чворишта на излезе на виделина, да. Тој беше еден од чворишта на тие. Да. Да. Е. Нив не име згодно, а не име згодно затоа што од една единствена причина што помина времето на таквото делување. Помина времето на подземните политики, помина времето на уцените, помина, се тоа помина. Тоа не беше само предходна власт за тоа виновни, тоа е една клима која со години се расте, но помина. Живееме во ера на дигитализација, на вештачка интелигенција, во ера на брз пристап до информации. Во новата ера нема место за такво нешто. Има место за една јавна политика. Излегува човек, го взима микрофонот, кој што го взимаме ние, секој се бали зборува.
Тоа ќе биде политиката. И тоа може само да биде политиката. Тие подземни удбашки варианти доста е било, што би рекле србите. Mm-hmm. Вчера се случи да се префрлиме од Македонија. Тоа не сме ние криминалисти да даваме. Не, види, ова детална да, анализа. Ова се годи во друга експертиза целата оваа работа. Тука ке треба да кажат психолози, социолози, криминалисти. И не е тема каде што ја треба да се занимаваме. Не, и не само тоа. Ние не ни можеме да се занимаваме со Не ќе ме. Ова емисија е за култура, за политика, за економија. Не е да, за црна хроника. Не е за тие работи. Но, ајде да видиме како тоа ќе се развива. Вчера во обид за атентат пукано во словачкиот премиер Роберт Фицо. Фицо, да. Еден од најинтересните и најконтроверзните европски политичари. Според ова што го пишува, наводно веќе е вон животна опасност, иако станува збор за прострел на рана во двете раце, мислечени, и во низ градите. Во него што... стрелал 71 годишен писател, либерал. Тој што пукал во него. И вака кој ми кажа 71 годишен писател, победување либерал, ја викам, добро, пази ли некој на трицко држава шо пре? Видиме, тука треба една друга работа да внимаваме. Вчера, например, дури британски телеграф, малце избрза, го стави ова во некој геополитички контекст. Знаеш дека Словачка има... Словачкото општество е многу поделено околу Украина. Па не е баш поделено, тука е на страната на Русија. Поделено е, не. Поделено. Поделено е со остатокот од Европа. Словачка е... Имам семејство таму, семејство, фамилија uh-huh. поширока, или, кои живеат таму, и ги познам. Исто презиме носиме. Има дел од семејството, се бави со новинарство во Словачка. Словачкото општество е една реализирана и фина верзија на српското општество. Сега, да бидем искрени. Они се европејци, тоа нема. Скара весели ракија и тие работи, малко се по-ладни, го има тој по-западен шмек, но геополитички словаците се, да ти кажам искрено, ние сме прозападни според Беносонев. По тоа што ја го видел, сум го видел, и кај нас се така прилично зафркната ситуација. Но, види, поделени се и таа подолба се одрази на гласањето, знаеш, нека се гледа 50-50. И да се става се у тој контекст... Ова е лошо, меѓутоа гледам дека одговорни се политичарите таму веднаш тргнаа да го смируваат општеството и да токму имајќи предвид не да боже да ескалира ова. Се гледаш колку е таа војната во Украина. Се Фицо на која страна? Фицо на таа скептичната страна, која што не е толку проукраински настроена. Значи неговата цела политичка траекторија е така, малце интересна. Тој почнал Словачка како... е единствената земја од Варшавскиот пакт која не е од тотално антируски настроена. Не, види. Па, пак. Како ти Полска, Чешка има голем антируски сентимент. Унгарија исто така има антируски сентимент. 56-та година интервенција која што била. Аванти регаци Буда. Е. Познатата песна в тој период. Керомания има исто такво една црта. Бугарија е поделена како Словачка. Да, Бугарија и Словачка се така, од Варшавскиот пакт, они се... Иако не би занемарил ни сегменти и од Полското, и од Чешкото обштество. Кој ама што мали се... сегменти да. Се тоа. Не се вака изрази. Па и од источно-германското поранешно. Знаеш се, ако зборуваме... Како тоа излезе, затоа оваа војна гледаш дека е, има една црта која што не дај Боже ова да добие една таква димензија. Каква беше политиката на нови човек што пука него? Популистичка. Популистичка, значи тој вчера, беше до ние кој што во Македонија од политичката партија левичар рекол дека он бил левичар. Иако мене баш не ми делува. Неговата партија исфрли од социалистичката интернационала кај што е СДСМ, затоа што
како се вика, на затоа што направија коалиција со радикални националисти. А од неговата партија исто така се одвои една друга партија која што ја води Пелегрини, кој што е сега ќе биде председател. Тие се одвоја па пак влега у коалиција, класика. Направија Беса и Алтернатива комбинација, да. Добро? Е. Така што... Од рани 90-ти е во политика? Да, да, да. Транзицијски политичар. Не, многу интересен лик. И зашто пукало е либералов у него? Е прашање... Ами се либерал. Се либерал кој што пука се малце него ставај тоа у... Него ставај тоа у таква... У таква... Писател бил тој како се гео? Не писател, не писател, значи лошо е. Ево, Independent Putin ally Robert Fico in life-threatening condition. Се. И ова Путин елај е... Па не види, малко го... Малко е премногу, знаеш, нека се може таа работа... Може таа работа малце поинако да се стави. Ама добро, види, лошо е, види, лошо е, затоа што тој човек добил, шо ме премиер, значи над 50% од... Склопил коалиција, шо има над 50% од парламентот. Се вака да го црташ, значи... Поубаво е да се каже дека еден премиер е тој кој што насрадал, а не сојузникот на Путин. Не бива таа работа. Да, пукањето случило надворот Домот на културата во Хандлова градот. Тур не ги знаеме, го знаеме Братислава и Бенска Бистрица. Да. Имало таму владина делегација што е требало да оде. Слушателни ја дека овој писателов Јурај Цинтува бил поврзан со проруската парамилитарна група Словенски бранци. И дека лидерот бил трениран со руските поранешни специјалци. Значи тој што пукал у него уствари русофил. Не е либерал, како што тврдат. Ебе, така пишува. Јурај Чинтула. Он е од левице место. 71 годишен, да. О, такво пред Читула, какво презиме, јако има. Јурај Читула, чекай се да видиме. А, да, ово е... Таков, радикал. Е, сега го гледам. Значи, она било фейкова, че дека Јурај е некаков... Дека Јура е некаков либерал. Е, сега баш отварам на Euronews. Викам... Добро. Да. Да, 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 да. Да, така, дефинитивно проруски ориентиран е овој Јурај. Не е никаков либерал, се извинувам на мојот misunderstanding од вчера. Станува збор за човек кој, повага по иконографијата која ја гледам на партијата, што ја поддржувал овој лик Читула, многу ми личи на партијата на Палчо, така, со некои симболи чудни, коловрати пак има на неа. Да, еве сега гледам, не знаме, во имаат неколку коловрати на таа политичка партија, која се нарекува Словенски бранци, односно бранители на Словените. И е панславистичка организација. И пак ти викам тука, коловрати, нека... Добро, видите, имаш шанси ова да стане збор за некаква меѓународна секта? Не верувам. Тоа е, мислам дека... И како ова сега коловрати се појавуваат наеднаш од 2024 година, еден симбол кој од 7 век заборавен, генерално, од 7-миот, нешто подоцна која примаат Словените христијанство. И дали да. Бил предходно или е ново креиран, и тоа не знаеме. Дали археолошки тој коловрат има нешто?
И сега наеднаш ти се појавува у Словачка, па тој пукал премиерот. У Македонија ти се појавува на партија, па тој убива девојче. Знам дека ова звучи као теорија на заговор. Не. Ама откаде, ево се, како е? Ај политички, дефинираме како се појави коловратот и стана ин. Абе, види се, се појавуваат такви работи постојано, знаеш. Луѓето си бараат некоје значење. И се ворете кога е некој филм на некој дете тинеджер. Меѓутоа, кога станува сериозни луѓе кои земаат, сериозни, возрастни луѓе кои земаат се тоа занимаваат, веќе друга е цртата. Но ме зашто? От кај тоа коло? Си истражувал за тие работи? Не, ни намера сега, ти бидам искрен. Ја имам истражувано и мене ми е шокантно, знаеш. И ако види, седа тоа се некој нео, еве, например, дури оние неопаганите во Грција и така натаму, тоа се измислици на модерното, тоа е некој одговор на модерното, тоа е некој ескапизам. Појма не, луѓето... Не, ти викам, ова е као политичко движение. Да, ова треба социјални психолози, политички психолози, социјални психолози да го одговорат, тоа што се случува. Меѓутоа, види, пак речем, на Европа е потребно таа кохезија околу целата оваа работа. И е потребна кохезија, ова не е убошо случај. Ич не е убошо случај. Среќа е надвор од животна опасност Фицо, така што веројатно ќе се избори со овој, како што пишуваат медиумите, ќе излезе многу посилен, затоа што политичар кој преживел нешто вакво добива најмалку уште еден мандат. А бе, сега немаш така да го гледаш детерминистички, како ти кажам. Све и свашта се случуваше во светот сите овие години. Оно што само кажам дека не ми се свија, ич не ми се допаѓа. Мислам, Европа оди во една лоша, многу лоша насока. Не ми се допаѓа. Да. Не мисля, па, ова не треба се ситиме на вакви работи. Се сеќаваме кој шок беше атентатот на Григоров. Не, овде нема ситење, овде треба сериозно да се пристапи кон целата работа. На Европа е потребна стабилност. Не, сега не критикуваат што сега цела емисија ли ке правите за Словачка. Не, ке се вратиме на Македонија, само извинете, една хаос. Извинете, ова е премногу важен настан за да не правиме за ова емисија, значи, да бидеме искрени. Мислам, за да не се спомне во нашето емисија. И сега, тоа што во Полска се случува во трагедија, во Србија се случува како фарса, Дачич едно лице е уапсено поради закана по безбедноста на председателот Вучич. Па добро, значи, да. Вучич не е тука, ако не направи... Чекай, само да се вратиме на една работа, таман да ги врземе двете случаи. Исто така, на хинт на еден мој и наш добар слушател. Не заборај дека и Словачка како Македонија е посткомунистичка земја. Добро. И биографијава на овој, па и тие цртежите коло врти, могло врти едно друго. Пак упатува на тоа дека овој писателов е дете таму на некои одметнати структури. Од службите? Па, така личи, нели се? Значи, да. Тоа е моделот на функционирање. На... И сега, која ќе подзабега таа работа... Види, ние се ослободивме од комунизмот, ама од УДБ и од КГБ не се ослободивме. Очигледно. Они од КГБ, веројатно. Па не е тоа нивната КГБ, како се викаше, СД, мислам, служба за, не знам, или СБ, беше служба за безбедност или безопасност. Нали, германците до ден денес не можат фондоеве на Штази да ги разбијат. Кај се отиде ни што се случува? Знаеш, тоа е проблем. Проблем е тие кои... А тя, у ствари Штази влезе во системот, така крај. Да. Па и проблем е па кој ке видиш ке ниф, па и кој го основа БНД. Да, ама не, добро, американците. А, у ствари не, нацистите бе. Американците со нацистите сега. Да, али па Штази после дека се
инкорпорираше во сето тоа. Ствари никад немало некои големи судски процеси за Штази, никој од големите директори на Штази не заврши у затвор. Знаеш дека ја запознав жената која што била една од најблиските соработнички на Ангела Меркел во ЦДУ после, која што има една интересна судбина, таа која го отварат незиното досие, открива дека највеќе ја цинкал на Штази, на тајната полиција, сопругот. Мислам, нормално се разведува и сите тие работи, но таа ми кажа дека не од Штази, туку они имали воена служба. У оние моменти, знаеш, паѓа комунизмот, па се отвараат сите, сакаат да комуницираат и одат они како дисиденти во таа воената служба и зборуваат, нели, со делот тие што се тамо. Те им даваат, нели, визит карти и сето тоа. Потоа се спојуваат Германијеве. Нормално е, ја губат работата, затоа што Сојузна Република Германија скоро никого не прими од војскава и од разузнавање, токму за да се направи таа разлика. Меѓутоа, вели, вика, тој истиот човек, вика, сега е директор во еден од водечките медиуми во Германија. Значи, тој истиот човек кој што работил за военото разузнавање на Источна Германија, вика, сега, епа, сега, сега ба ти кажам, која ги ставаме овие црти, овој писател, овој другиов, нели, беше тамо, буквално хап чворище за една интересна структура на, да, на луѓе од медиумите, кои што уште орбитираат околу некој места тамо. Там, ај, ништо не предицирам, ама знае зашто зборам. Не бе, јас сум бил еден од тие што се, јас не го негирам тоа. Јас сум бил еден од луѓето со кој Палчо разменувал мислење, се дружил. Па информации. Па информации, па бомби ни пуштал да слушаме, што ги нема на телевизија, така на свето. И сега, и тоа ти е интересно до одреден момент, додека не сватиш дека е луѓа, ти почнеш да го избегаваш после. Точно, едно од страшните лекции на ова. Страшните лоши лекции, дека не треба така се прави политика, Црвенковски која не го кооптираше во ова. Во микрофонот е мо. Црвенковски која го, па, да те гледам, нели? Да. Ова, дека камери ве спречуваат, не имаме контакт. Да, да ќе осредим, ќе решим, тоа ја ќе идам понага. Така што тоа е цртата. Но ајде, пред да идеме на македонска политика, време мислам. Чекај, у Србија се ова. Шо има у Србија? Па еве, уапсиле човек што сакал... Уосте се, ајде се, Србија... Вучи стално, значи... Според вице-преминестор, да, и министер за внатрешни работи Ивица Дачич, уапселени од ЕДМ од Сомбор и веќе е у 48 часовен. Чека се, Дачич у надворешни или у внатрешни? Внатрешни. Српската полиција уапсила едно лице, како што се вели, поради упатување на закани за убиство кон председателот Александар Вучич. Поради закана за загрозување на безбедноста на председателот на државата, сумборецот ДМ е уапсен и одредена му е мерка ДМ, имаме ние тука ДМ во студија. Ама не е сумборец. И одредена му е мерка притвор од полицијата од 48 час. Утем Сомбору во една друга, да. Како што пренесуваат српските медиуми, за кинувачките пораки за Вучич биле откако тој на социјалните мрежи X објавил дека е шокиран од атентатот на словачкиот премиер Роберт Фицо, нарекувајќи го големиот пријател на Србија дека бил. Во одговорите на неговата објава пишувало дека следната цел ќе биде Вучич. Значи, чека се, Вучич прави драма од будала што на Фейсбук, на Твитер му викала дека ќе биде следната цел, ама добро, сега користи момент што да правим. Е, да. Паметен политичар, па сега со тие драмски паузи кои ќе почнат, па на очарите. Добро, ама по друга страна... И мојот живот е загрозен. Не, од друга страна, не пишувајте такви лудости на социјалните мрежи, не бидете будали. Комуницирајте нормално кога ќе се правите дома во обед. Нема потреба од тој чемер и јад. Нека ве викнат за викање. Да. Ивица, значи, све смрди на служби. Ептен. И таму и тука све реформа на службите е потребна, а нас не потребна е потребна пауза за реклами.
по која ќе се вратиме во да ги информираме службите. Да ги информираме службите што сме кажале. Да не мора да прислушуваат, ќе се јавиме вака вака, ова зборев, моја зборев. Па ние јавно се зборуваме. Да. И па да, ама да не прават они записник, ние ќе им направиме. А. Останете со нас. Ивица, би имало некој прием деновиве, нешто за Европска унија, чуда врагови, и Бујар Османи бил забележен како се жали дека на Дуј му ги крадат изборите со прегласувањава што ќе бидат. Еј, шо да чекавме? Од најмокните цел систем што го контролира, тие кои беа бок и батина, што не е жива сила, од тие што беа онака нај... Се жалала. Да, и сега се жалат дека на Дуи му ги крадели изборите, па шо ќе има прегласување во петка и во шестка, каде шо во петка можна СДС да им вземе еден пратеник, во шестка влен. Види, ај ти уште Дуи не сме ги жалели во оваа емисија. Мислам дека... Да почне, да треба да почнеме, а? Уште жуи, Дуи да фатиме да ги жалиме. Е, па, ајде. Не. Ама пази се, гледаш колку е... Ово е многу јака политичка поука. И многу интересно што сите ја почувствуваа на своја кожа. Го почувствува и Љупче Гергиевски, го почувствува и Никола Груевски, го почувствува и Бучковски, го почувствува и... Губење на власт? Го, да, го почувствува и Бранко. Да, ама знаеш што е проблемот? Mm. Во неколку дена... Само Бранко се вратил, мораме да кажем. Еднаш. Еднаш. Да. Во неколку дена од најмокен, знаеш? Телефонот престанува да звони. Од оној кој контролира се, прво телефонот престанува да звони, второ, ти си тој кој оди и плаче. Е, па тоа е идејата, бе... А не, тоа плачење, тоа е срамота. Меѓутоа тоа што... Како беше она? Sic transit gloria mundi. Минлива е земната слава. Нели? Голема мисла верска, ама тотално во право, да. Нели, кога триумф правил некој генерал или император кој што дојдел во стариот Рим, триумфот бил голема работа, нели, народ собран една друга, меѓутоа некој роб бил заангажиран, секојаш да му шепна в уво, Sic transit gloria mundi. Минлива е земната слава. Мене еден странски амбасадор. Така што, еве, однос... таа работа треба да ја памтиме и види. Поточно амбасадорка ми преточи, вика, жал ми беше да го гледам Бујар Османи како плаче. Жал ми беше истиот човек кој до некни ми зборуваше дека може да ги убеди ВМРО да гласаат за уставни измени, дека дуј има метод да им изврши притисок. Истиот човек кој ми кажуваше дека све држи под контрола, сега не може да задржи двајца пратеници во Желино да победи. Суштината е дека Дуј останува со бројка која може да биде под бројката на Влен. Од една единствена причина, што доколку сега при ова прегласување, каде што очигледно Дуј прале бугарски возови, пошто има вишок ливчиња во кутиите, доколку при ова прегласување, Ивица, се случи, внимавај, се внимам. Дуи да има помалце гласови, односно да изгуби двајца пратеници, од нивните сега колку има? 19? Да. Ке дојдат на 17. Е, па добро. Од тие 17, четворица се веќе пазарени, очигледно. А, просто шо ви од малцинствата? Тие од малцинствата се веќе пазарени, значи 17 минус 14 се 13. Добро. И тука доаѓаме на позиција нерешено со Влен. Е сега, од позиција нерешено со Влен ја имаат во себе алијанса која има исто така добар број на пратеници, така што може многу лесно да се случи дури да падне под, доколку алијанса сега сака да влезе во влада, но е игнорирана. Да, и тоа, да, и да. Тоа го слушна. Да, да. И сега, доколку алијанса на Зиедин села зборуваме, не на Тарава. А добро, како личи тоа? Значи, иде села и вика, дај ви ние да влеземе. Да, да, од прилика. Е, сега, па не ли доколку... овој лога ке поништуваше председателски заклетви или бидната? Заврши, добро.
Не може, рекле намали дожди. Да, намали дожди, ќе смирим. Алијанса може би нема да биде така, но дефинитивно ќе си... дефинитивно ќе може да си направи своја група, да излезе од групата на Дуи, така што Дуи може да остане, верували или не, под 10 пратеници. Тоа ќе биде... гамбитот на овие избори на Дуи да биде онака распагачки. Mm-hmm. Тоа е интересна перспектива. Добро, сега треба да видиме, може упрегласување, ќе победи Дуи, тоа не се знае. Mm-hmm. Но, ева сега, например, колку ова да звучи лудо, в изборна единица 5 во тие избирачки места кои се мултиетнички, патриотски чине во овој момент да се гласа за СДС при прегласувањето. Сакаш да кажеш математички се да сум има шанса да земе пратеник? Да, и тоа добри шанси. Ми фалат некои 300 гласа. Па ќе земат. Сега, кои предходно ги освои ВМРО, ама не им се загрозува нишо. Uh-huh. Сега, патриотски е тамо на тие избирачки места да се гласа за СДС. Зато тоа шо... е каде Крушево, така? Да, таму негде во тие. Алданци и тие таму, да, добро. Житоше. Да, кешо се, ке се преглава. Мешани средина кешо е добро. Да. Ако во случај да се случи таму СДС да му земе еден на Дуи и во Шеска Влен да му земе еден на Дуи, Влен ке отиде на 14, а Дуи ке падне на од 17... од 19 на 17. Со тие четворица што ќе отидат, ќе бидат Дуи 13 со 14. 14 ќе има Влен, ќе има 13 Дуи, Европскиот фронт, кој па дополнително може да се цепи. Ова е интересна перспектива. А можна, види, затоа што... како да се... Абе, види. Све шо, во, во политика се што математички изгледа можно, е можно. Да. Знаете, не е невозможно математички да се случи ова со овие прегласувања. Влен си поднеле основани о, овакво... приговори. Приговори. Много интересно да, ги, да го гледаш Кондарко како ги заедно со ВМРО и со Влен ги гласа овие преговори. Добро, зашто интересно е, кај него е едноставно. Мислам, можна, има една можна телија СДСМ. Шо ќе му кажа, тоа го прави. Бра, ја не сум стекнал впечаток дека има кај него самостоен мислен процес. Така што не ми е чудно. Ако ме прашаш. Бучин и Јакреново Крушевско, каде Бучин е бастион на ВМРО ДПМН. Uh-huh. Еве, ВМРО ДПМН да покаже државотворност и да ги шо да чека. Да ги повикуваш ВМРовците. Сега ќе треба да ги повикуваш своите да гласат за СДС, да. За Дуи да изгуби пратеник. Не за СДС, да Дуи. Мислам, тоа нема да го направи СДС да биде дел од власта, шо ќе има еден повеќе. So what? Знаеш? А ваму во Шеската? Влен зима там. Аха. Таму е малце по... тешка математика. Тешка... не, по-лесна е математиката. Затоа што таму ќе треба... види, реално тешко е да убедиш ВМРовци да гласат за СДС. Тоа е тешка мисија. Таму е албански електорат на едната и на другата страна и они сега гледа албанскиот електорат дека Влен е победник и многу полесно ќе се определи да гласа за Влен. Тука е малце проблем, кај што победил ВМРО треба да победи сега СДСМ. Многу, многу интересно. За да падне Дуи. Да, оп. Ти викам, гледај што дочекавме. Гледај што дочекавме. Ева е да видиме еден преглед. Значи, вели вака. Прегласување ќе има на 6 избирачки места во изборната единица 5 и тоа Струга, изборно место 1844, Крушево 1202, Крушево 1194, Охрид 1272, Долнени 1470, во Долнени се 2, 14.70 кроз 1. Вака, кога ќе видиш, знаеш што поделени се азбучно. Да, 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 тоа е, да. Знам.
Купниот број на запишани гласачки места е 3521, што може битно да влијае на промена на резултатот. Долго коалицијата ВМРО-ДПМНЕ остави 300 гласови повеќе од сегашниот резултат, тогаш ВМРО може да го освои 11-тиот мандат на сметка на ДУИ. А, ВМРО? Да, да, кој би изгубил четвртиот овој единица. Исто така има шанси за мандат има и кандидатот на ЛДП, доколку неговата коалиција освои 110 гласови повеќе од сегашниот резултат. Тогаш пенек би станал Боби Мојсовски, а би отпаднал Исмел Јаховски од ДУИ. Значи, тука минус 2 може да отиде ДУИ во петката. Ако отиде сега 19, у моментов, минус 2, 17. И у шестка исто 1. Ова се теоретски може. Да, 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 сега. Сега во доменот на теоријата, а која би било прегласувањето, би било кога? Следната недела. Сега во недела, да. Сега во ваа недела? Да, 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 така е. Има време, веројатно има. Па што тоа све си организирано? Види, ја искрено 22 мај не пишува, таа другата, таа таму. Добро. Значи, чекај, кога е тоа 22 мај? Сега ли? У среда е бе, пак. А у среда, среда, пардон. Па и прошлиот пут среда, у среда гласаш, да. Види, љупчо, ја би волонтирал таму да бидам набљудувач. А ДЕУ Шеска? Како е? ДЕУ Шеска ги немам... Ги немам. Тука ако им скинат 2 и 6 ка 1, тројца. И четворица што така ќе отидат во среда, да. За среда ги немам податоците. За... Ама види, овдека... А, мислам так, дека... так, так. Не е вика, еве сега Богдан Илиевски колегата пишува, вика, не е минус 2, 1 е мандатот. Јаховски, ако отпадне, ќе влезе или ВМРО или ЛДП. Со тоа што ЛДП е поблизу, свагаш. Да, 110 е ЛДП, 300 е ВМРО. Добро, да. Јасно. Добро. Ја мислам дека ВМРО треба да го даја вој на ЛДП. Дај, не е битно, значи, луѓе, не е битно кој ќе влезе. ВМРО секако ќе има влада, битно е да падне ДУИ. Барем некоја моја лично гледиш. А вамо е во Желино. Ако Влен добие уште 80 гласови, тогаш ДУИ губи пратеник, а добива Влен. Значи двајца, сепак двајца мојата предпоставка да. Од почетокот. Не е ова што се разби меѓу. Да, искрено мислам дека ќе ги изгуби двата ДУИ. Ако постои проглас можност уште да волонтирам, можеби не е лошо неколку значени личности да отидат како волонтери, како набљудувачи ова. Ја би отишел како агитатор. Гласајте не, за СДС, гласајте за СДС. Значи, досега го заштитивме интегритетот на изборниот процес, мислам дека убаво е тоа така да продолжи. Ако двајца сега му падна, значи ДУИ може од 19 на 17 пратеници, 4 да му избегаат, ќе биде 13, Влен ќе биде 1 повеќе. Не. Оу, интересно. Преинтересно е. Гледа што може да ти се случи, Ивица, во два дена. Во два дена што може да ти се случи? Е, бујер, бујер. Дури можам да кажам дека ви од СДС по-приземно го прифатија, по-поразот не плачат толку. Добро, они сега ги спремаат, распејани скопијани се штимаат у моментов. Е. Во мрдоаѓа на власт. Да. Ние 7 години не ги слушнавме распејани скопијани. Не чувме ништо таму. Значи сега треба да се реактивират, сега се штима хорот. Исто, 7 години еден паркобран не видовме, овие се утепа од дрва сечени. Изгоре кутра универзална, никој не ја гушна. Значи, од она што гледам од резултатите на овие избирачки места, има шанса и ВМРО дури, не само овие други. Ајте му на СДС, ја гревата се луѓело, нека бидат втора партија од држава да им следува МРТ, АВМУ, ДИК и така натаму, да не го оставиме на ДУИ, на сите тие. Битики, случаја да го коментираме, си даде оставка. Да. Излегува информации дека ќе оди во Влен, вице-премиерот Фатмир Битики, но тој на социјалните мрежи ги демантираше спекулациите, ги повикува медиумите како и политичките субјекти да не шпекулираат и да не објавуваат вести од
типот на неофицијално дознава. Моето членство во СДС и улогата на подпредседател се вкорените во вредностите кои ги споделувам со огромен дел од моите сопартици. Како пратеник, достојно ќе ги представам сите кои гласаа за нашата коалиција, а останувам и сојузник на сите кои се за искрени внатрепартиски реформи. Заедно со моите сопартици ќе ги донесеме тие промени. Тука сум, не одам нигде, стојам цврсто на патот на социјалдемократијата, напиша Битики, да му веруваме. Но добро, ја мислам дека треба да се појави на телевизија да се објасни вака се. Ама не, се, знаеш, ако е стварно дрска лага и ова е на фокус, значи е право малку непрофесионално од медиумот што не го прашале Битики. Ама еве сега, повелот вице-премиерот Битики прво ќе делува како независен пратеник, но ќе биде на линија со Влем, кога ќе биде потребно Бадентерово мнозинство. Не знам. Ти шо мислиш? Па што знам? Што знам? Да се мисля. Чекай, ајде да се вратиме на ова. Уште еднаш те молам. Ајде. Ќе ги прочитаме местата кај што ќе се гласа. Значи, изборно место 18-44 Струга. Деве се, шо е битно тоа? Зашо не слушаат? Кој не слуша нас у... Изборно место 12-02 Крушево. Изборно место 11-94 Крушево. Изборно место 12-72 Охрид и изборно место 14-70 во Долнени. Во Долнени. Така што ова се местата кај што има прегласување, како и во Желино. Види, а ВМРО ако го земе тука, они кидат од 58, така? Да. На 59? Да. Добро. Одат на 59. Ако да го земат они. Што реално постои поголеми шанси они да го земат од Боби Мојсуски. Пошто сепак, ВМРО треба да има 300 повеќе од позиција на победник, полесно е да ги добиеш. Тие тие Боби Мојсуски шо ќе ги излезе? Шо ќе излезе тие да гласат за СДС, шо може да сменат? Не се толку мотивирани. Да. Мислам дека ВМРО има поголеми шанси, ама не менја ништо генерално. Да, управо си. А СД сега ќе стане по втора партија, пошто тогаш па Дуј ќе изгуби пратеник. Да. Ќе бидат нерешено тогаш. И ушес како изгуби уште еден Дуј, тоа е. Да, тогаш СД ќе биде втора партија. Да. Па СД ствари да нема да втора партија, ќе стане доколку Дуј изгуби на овие избори. Баш така. Ново прегласување. Баш да. Така. Јас би ја правам у глава математика. Ова е интересна перспектива. Кој е? Ова што го збориме. Не, перспективата е дека ќе видите, вака, да бидам искрен. Јас за председател на ДИК сакам да видам бирократ као Кондарко. Или некој се да се на било кој што ви зва. Со некој од Дуј примитивец, што ќе прави глупости кој што правеше Талат Џафери у собрание, некем да си има работа државата. Не, а? Е, па добро, ја... Да, искрено ти кажам. Истото важи. Замисли на шо ќе личи македонската радиотелевизија која земе Дуи. Не, во право си. Во право си. Се, па, во моментов треба малку да одморат. Значи, нека го стават таму Сашо Ордановски директор. Еј. Ки има пет корупцијски скандали за година. За три дена. За три дена. Ама, тоа е. Знаеш се. Свегаш, каков, таков, тоа е. Знам дека нема да прави програма за повикување на омраза на македонци, дека прави некои глупости, LGBT, MLGBT, нешто такво. Ама по-добро е од учека да ми го води тоа, знаеш. Ако више треба да бираме, помало зло. Еј, шо дочекавме? Шо дочекавме?
Ивицо, ти шо мислиш, до кога разпејани скопјани сеќи се реактивираат? И паркобраните? Mm. Како типуваш? Нема да се справят. Ке седат? Мора да видиме сега некаков активизам против патриархатот на ВМРО. Може ли сега да ви кажем еден ноторен факт? Гордана Стилјановска Давкова е првата жена која е станала председател на оваа земја, кој како сака нека ја вика, ја вика Македонија. Но за нејзината победа не дојде честитка од, внимавајте, ниту една невладина организација која се бори за правата на жените. Ама затоа Савка Тодоровска беше на тоа... Втора работа. Чекай се, не е така. Втора работа. Ниту коалиции за права на жени, ниту маргини, вакви, такви, хери, мери, никој од тие. Една честитка немаше. Немаше ниту една честитка кон професорката. Угу. Од ниту еден од тие што беа нели поврзани со фондацијата Институт Отворено општество Сорос Македонија, а се големи активисти за правата на жените. Од ниту еден. Угу. Ирени Цветковичи, вакви, онакви, што се појавуваат по телевизија, промовираат идеи. Никој. А за прв пат во историјата имаме жена председател. Скршивме една предрасуда која многу понапредни држави од нас се уште не ја скршиле. Точно. Франција немала жена председател. Да направиме една споредба, така? Да. Имаше кандидатка што влезе во вториот круг, ама не. Жена председател Франција немала. Немала. Немала ни Италија. Ни Италија немала жена. Да. И збору... Шпанија немала премиерка. Германија немаше председателка. Чекай, која се председател? Премиерка имаш, таму е премиерка. Да. Но не се случи, значи скршивме една предрасуда која е многу понапредни земји од нас се уште не ја скршиле. Бугарија немала жена председател, Грција немала жена председател. За Турција да не збориме. Турција имаше жена премиер. Аз Шилер, немај така. Жена председател нема ли? Ама најмоќна фигура, ако гледаш така, имаше жена. И тоа моќна жена беше Танса Шилер. Знаеш, сад... Албанија немала жена председател. Да. Од регионот, освен ние и Хрватска, сме единствените од бивша СФРЈ кои имале жена председател. Босна и Херцеговина немала жена председател. Црна Гора немала жена председател. Србија немала жена председател. Словенија немала жена председател. Ние и Хрватска со Колинда Грабар-Китарович од 2015 година и ние со Гордана Силјановска-Давкова во 2024, 9 години подоцна. Ова прашање само ние и Хрватска сме го надминале. И ниту една женска организација, ниту една, повторувам, од тие големи за еманципација, за ова, за она, не дадоа честитка за Силјановска. Да речат, фала Богу, една жена, и тоа жена со прилично, ја шо викам, не отече со тоа говорот, само жените ги зборуваш. И правата на жените. Види, не, се реагира... Милка Планинец пред 30 години. Планинц, да. Во Македонија като Лахтова. Гледаме така, па и Вера Ацева беше значен лик во Македонија. Но види, дека потфрлија делот, не потфрлија оние кои што на вистина мисија им е женската политика, како македонското женско лоби, а дури и НДА би рекол. Не потфрли ни Савка од СОЖМ. Меѓутоа, делот оние кои што беа прегласни и дело од овие кои што беа преколумнистички расположени, многу потврлија Јепчо. Не знам дали ќе се согласиш со мене. Да, да. Е. А исто така, еве сам подсетува еден наш редовен слушател, вика, проверете го списокот
кога ја именуваат Цветанка за генерален секретар на Собранија, како реагираат сите тие коалиции, нели? И колку тоа беше прогласено за... Кој знае што? Да. Да. Е. Да, меѓутоа вика, еве се вика, после тоа вика, после сите сообщенија што ги пратија, вика, ги подсетија дека добри 15 години, вика, пред Цветанка, вика, генерален секретар на Собранијата беше Каролина Чукалиева. Е, за такви активисти се станува збор. Тоа е. Дебили. А дебили се. Да, да, да. Да, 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 да. Епо, можеш да видиш кај сме стигнале. Кај сме стигнале. И колку е тоа невладин сектор, и ти викам, сега пак е почнат, од СДС од штапки организираат. Ако да, Наташа Пирц Мусар, адвокатки, прва жена председател на Словенија. Ви благодарам, еви Словенија, удруството. Хрватска, не би ја кажа. Хрватска, Словенија, Македонија. И добро е тоа. Тоа е Европа. Па и, да, и Грција се, не би, да не забораме. Има председателка. Ивице, да одиме со... Да завршиме. Да завршиме. Ајде, денеска... Утре имаме гостин интересен. Да ги видиме изборите. Да ги видиме изборите и... Бабе, збога! Можете смирете тензии на социјални мрежи на тие работи. Што пак ќе не излезат... Да. Ей, Косово не го забрави дека под втор пат има председателка. Косово е цивилизација. А не за фрка, со тоа не може да се спаде. Косово е репер. Косово е цивилизација и вака ја затварам. Косово е цивилизација.